Комисијата за односи меѓу заедниците на Општина Кичево, во која се застапени членови од сите етнички заедници, постои и работи веќе 3 години, а е поддржана од ИРЗ Тетово и ОПСЕ. Ги повикуваме сите граѓани на Општина Кичево, независно на која заедница и припаѓаат, доколку сметаат дека се загрозени нивните права по етничка основа, независно од актуелноста на проблемот, образование, вработување, урбанизам, култура и слично. Ги повикуваме со писмена представка во која обширно ќе го образложат проблемот и да ја испратат или донесат на адреса Комисија за односи меѓу заедниците Општина Кичево. Комисијата за односи меѓу заедниците по секоја доставена писмена представка се состанува, ја разгледува истата, донесува заклучоци, ги доставува до Советот на Општината и бара позитивно разрешување на истата. Затоа секогаш кога имате потреба од нас, јавете се и побарајте не на споменатата адреса. Ве повикуваме на соработка. Почитувани гледачи, добро вечер. Вечерва гости во информативната емисија на телевизија Боем се господин Телак Бедрудин, председател на Комисијата за односи меѓу заедниците на Општина Кичево, и Лази Стефановски, член на истата комисија. Поводот за нивното вечерашно гостување во нашата емисија е работата и активноста во изминатиот 3-годишен период на постоењето на Комисијата за односи меѓу заедниците на Општина Кичево. Добро вечер и добро дојдовте во студиото на телевизија Боем. Добро вечер. Господин Нателак, пред 2 години бевте гостин во нашата емисија по истиот повод, кога бевте на самиот почеток од активностите со работата на вашата комисија. Најпрвен би ве запрашала, а со цел пошироко да бидат запознаени граѓаните, да ни објасните како и на кој начин функционира комисијата во Општина Кичево. Добро вечер, да сите гледачи на телевизија Боем. Како што најавите, јас сум Бедрудин Телак, председател на Комисијата за односи меѓу заедниците при Општина Кичево. Согласно член 55 од Законот за локална самоуправа, предвидена е Комисија за односи меѓу заедниците во Кичево. Во оваа комисија членуваат претежно сите членови од сите заедници кои гравитираат на Општина Кичево. Оваа комисија во Општина Кичево број 7 члена, по еден представник од македонска националност, еден представник од албанска националност, турска националност, ромска, влашка и така на така. Главна заложба на оваа комисија, кои мора да се спомнат, е непосредно учество на заедниците на Општина Кичево во однос на разрешувањето на најсуштествените прашања и донесувањето одлуки кои се во надлежност на Општината. Една од најзначајните мерки на оваа комисија е, доколку би се забележала појава на кршење на одредени меѓунационални проблеми, веднаш оваа комисија да се зафати кон нивно анализирање за причините кои што довере до таа ситуација и предлагање на соодветни мерки до надлежните институции со цел за мирно разрешување на тој проблем. Значи, да резимираме. Значи, комисијата ги разгледува прашањата кои се однесуваат меѓу заедниците и ги препраќа до Советот. И Советот е должен веднаш да расправа во тој проблем и да донесе заклучок. Сега можете да ни спомнете на кои поважни активности кои се однесуваат за деустегашниот период. Значи, граѓаните со кои се обратиле до комисијата, значи некои поважни активности од граѓаните, кои ги работела комисијата за односи со заедници. Комисијата за односи меѓу заедниците при Општина Кичево редовно се состанува и има донесено многу значајни одлуки. Така да една од најзначајните одлуки кои можат после да се одвојат во последно време е одлуката која ја донесе комисијата за односи меѓу заедниците при разрешувањето на проблемот во Центар за средно образование Мирко Милевски. Така да, оваа комисија во скоро прошлост имаше една седница по барање од невладиниот сектор, претежно од ромска националност, кој ми изеде во пресвет и кои тие невладини сектори, претежно од ромска националност кои беа, бараја стрикно
проблемот да се решат со невработеността на ромите во општина Кичево. Оваа комисија веднаш се зафате за тој проблем. Јас како председател ја свикав таа комисија, ги свикав сите членови и се и заседаваше таа комисија. И донесе заклучок веднаш советот да расправа за проблемот околу невработеността претежно на ромската националност во општина Кичево. И мислам дека тука можеме слободно да се пофалиме како комисија дека тој проблем е надминат. Советот расправаше колку што сум ја запознат за препораките од комисијата за односи меѓу зениците и мислам дека во скора иднина дека ќе бидет и тој проблем надминат со вработување, па макар еден член од ромска националност. Можете ли поопширно да ни кажете каков е интересот на граѓаните од општина Кичево, кои се како ви се обраќаат за некаква помош во врска со неправилната застапеност по етничка основа во било која сфера, обштествено живење, работа, образование и слично? Во врска со проблемите на етничките зеници ги има многу, секако. Најчесто со кои проблеми ви се обраќаат? Претежно се од сегментот на невработеността, али ги има и од во областта на инфраструктурата. Во проблемот на невработеността мора еве тука користам ја прилика да упатам апел до сите етнички зеници кои гравитираат во општина Кичево да имаат разбирање за тешкотите што ги имаат самата општина. Али мислам дека надлежните релевантни фактори работат на овој проблем како да се надминат овие проблеми кои ги тиштат не само помалите, него и поголемите етнички зеници. Какви се проблемите од инфраструктурата? Од инфраструктурата не се баш за пофалба, ги има и тука. Можете да поплаки, многу поплаки, протежно од етнички. Па, пример, ги има. На што најчесто се жалат граѓаните? Претежно се граѓаните се жалат на од инфраструктури, од карактер на во областа на немање асфалтен пат. Така да тука и тука немочна е општината, при бидејќи сите знаеме дека општината средства немат на тоа, али мислиме дека во иднина дека и овие проблеми ќе бидат разрешени. Господин Стефановски, што имате вие да додадете кон се во ова што го кажа председателот господин Целок? Па јас би го надополнил со на председател во некои работи, најпрем да кажам дека може би за граѓаните е некоја новина и новина е формирањето на ваква комисија во локалните заедници со мешан национален состав. И мислам значењето, како што кажа сами председател, доста голем, мислам, колку знаат граѓаните да не искористат како комисија, идните комисии кои ќе доаѓаат во новите локални состави што ќе бидат, бидејќи ние постоиме со помош на Обштинското собрание, но имаме огромна поддршка од Институтот за развој на заедниците во соработка со Организацијата за безбедност и соработка на Европа, ОПСЕ, и нашите замислени активности ги во доволна мера ги тие подпомагаат. Но една најголема помош што тие имаат во оваа комисија за односи меѓу заедниците, тоа е, ќе ми илустрирам само еден пример, прирачник за комисиите, што никогаш, не знам дали сите комисии го имаат тој прирачник, меѓутоа во тој прирачник за работа на комисиите е наведено све. Институтот за развој на заедниците во соработка со ОПСЕ ни понуди овие три години помош со стручна, со посредство семинари на членови од комисиите, на комисиите, бидејќи тие го уведува проектот кој веќе трета година е, проектот Бонаменте, капацитети за поддршка на комисиите, и ние мораме тука на искрено да им се заблагодариме за таа стручна помош што ни е дадоа и ни е даваат, велам. И заради тоа сме повеќе охрабрени да навлеземе во поголема суштина на разрешување на одредени проблеми со нивна помош, стоиме за тоа. Меѓутоа,
Едно е за пофалба што досегате од Советот не сме така шиканирани како во одредени општини што е. Навистина комисијата нема моќ да донесе одлука. Комисијата по одредени прашања решава, како што каже и председателот, и дава препорака, мислење до Советот на Обштината. Меѓутоа, не може да мисли Советот дека тоа е се моќен, затоа постоиме ние како комисија. Заради тоа што ние ако се ангажираме понатака до крај да одиме во прилог на решавање на проблемот на странката што ќе го побара, дури странката можеме да ја патиме да поведе судска постапка за одредена работа, па затоа кажуваме дека комисијата не носи одлуки, меѓутоа обара одлуки на Совет. Воколку заклучиме дека тоа е таква та одлука не е правилна. Е сега, кај нас е мешана мултиетничка средина и ние независно дали е тоа македонска националност, дали од албанска, дали од ромска, дали од влашка, дите кој што кажеме на почетокот, сите националности постојат. И ние постоиме за тоа само што каде за такви представки каде што нашите граѓани ќе заклучат дека се обезправени исклучиво по етничка основа. Навистина тие најмногу ги има таквите проблеми од секоја сфера, и од инфраструктура, и од образование, и од вработување, и од урбанизам, тоа најмногу израси така и ромската популација. Верувате, ке ромската популација е тоа што може би слабо да се едуцирани тие граѓани во тој поглед, каде треба да си ја побарат правата помош, затоа што ние одеме и паралелно со повеќе проекти и програми кои им нуди, им се сервис веќе во овие 10, ави уште останува уште 7 години од проектите што и владата го финансира декада на ромите, мислам тука се во една поволна ситуација, каде што на еден добар начин, ако знаат да ги искористат, да си ги побараат своите права на одредено место и на право место, на вистина, им стоиме како заедница, како комисија на располагање, ако заклучиме дека на вистина е во наша сферата. Е сега, во прилог на тоа морам да кажам дека еве деновиве ние се огласивме со еден писмен повик, на македонски јазик и на албански јазик, тоа истакна сега на јавни места низ градот, и со кој ги повикуваме граѓаните, тие ќе прочитат, поново да се обратат до Обштинската комисија, меѓутоа со писмена представка, да напишат за проблемот кој ги тишти, кој ги мачи, ја сметат дека од етничка припадност не го добиле спорот или имаат проблем, и ние за тоа ќе заседаме, меѓутоа да е по писмена представката, да е образложен проблемот за што точно се однесува и каде точно сметат дека е по етничка основа повредено тоа право, ние ќе заседаваме, ќе го известиме и преговарачот, а представката ќе препратиме до Советот, и до Советот бараме повратна информација дека за тоа нешто навистина сме во поволна ситуација да го разрешиме, сме го разрешиле. Од време на време ние се консултираме и бараме помош секако од Институтот за развој на заедниците со седиште во Тетој, кој доволно излегува во пресет. Како што спомнав на почетокот, и од стручна, и од одреден број тајта така, со материјално подпомагање на семинари, организирање на семинари, тие семинари се навистина обуките што во проектот Бонаменте како трета фаза, веќе во завршена фаза, ретко кој ги има така организиран за одредени комисии, ние веќе ги поминавме сите фази на семинари и така натаму. Господин Стефановски, спомнавте дека граѓаните вас ви се обраќаат со писмена представка, а вие таа представка ја давате до Советот. Кажете ми некоја таква представка, пример, што е разрешен од Советот со кој граѓаните дошле кај вас да се пожалат? Тука ви председател на комисијата ќе ме коригира ако евентуално има нешто. Првата представка што ни беше, се сеќам, беше за стапеност правила на член управен одбор во комунали целното предпријатие, или вработување беше некој така. Да. Каде што беше обезправена албанската популација тука? Се направи некој пресрт, имавме дека според Бадентеревиот модел албанците не биле застапени во управниот одбор на јавното предпријатие комуналец. Ние навистина по таа писмена представка на граѓани заседававме, донесовме едно наше мислење до Советот, и се председател може да каже дали позитивно се разреши тоа или мислам. Позитивно се разреши тој случај, али мислам дека пошто спомнавте нешто, дали по конкретно нешто, дали оваа комисија има расправена врска со разрешување на некој проблем во кој ги штетат етничките заедници. Ја мислам дека пред малце спомнав, ние побарање, кога спомнав дека од ромска националност,
за врска со невработеността на ромите во општинската администрација. Не само тука, него ние и Советот во скоро и нина го задолжевне да напреено тело, кој тоа тело, начело со градоначалникот, ќе направи средби со сите раководители Община Кичево, кои се во надлежност на Општината, за да ги запознае тие раководители тоа тело за динамиката на работувањето на етничките заедници. Така да, во секој случај, има голема улога и значај оваа комисија. Але кој што се помна и колегава, членот на оваа комисија, војнина, граѓаните, треба сите поплаки да ги доставуваат по писмен пат, не до усмен пат. Господине, да, на доп имаше, мислам, секако ние, не да речеме, се да си се пофалиме како комисија, на вистина, ете, жртвуваме се од себе, оте осетливи се тие етнички проблеми во нашата страна, чисто пред се заради нас како граѓани, и избрани на мощна одговорна комисија. Минатата година еден мал инцидент имаше што можеше да прерасне во меѓуетнички судир во Центарот за средно образование. Ние навистина мобилно, му благодарни пред се на пресател што мобилно не повика, најодговорно дојдовме сите членови по тој пот, затоа што сме на некој начин и родители, децата ни учат тука и проблемот го чувствуваме врз свој грб. Навистина решававме, заседававме, донесовме мерки, донесовме заклучици кои на позитивно се рефлектира, мислам, и во самиот центар. Мислам, и дадовме на поддршка на меѓуетничкиот сожив, не му дадовме значење многу на тој етнички судир кој можеше да премине во поголеми размери. И заради тоа ние ги поздравуваме и наставниците, професорите во центарот. Повторно, ако негде имаат проблем, нека се работуваат, а на учениците им посакуваме повеќе да не размислуваат на такви етнички судири, бидејќи животот се состои во живењето, животот се состои во модерното време на 21-виот век, животот се состои во компјутерите, животот се состои во културата, уметноста, пред се животот се состои на младите во учењето и во живење на заедништвото. Никогаш повеќе нека не им се случат и работи, никогаш повеќе не им треба обезбедување, нека сами мислат за својата безбедност, а ќе мислат тога само кој ќе мислат дека иднината е за живење, иднината не е за конфликти, иднината не е за судири, намалку на национална основа. Затоа што ние сме на таква заедница во Кичево кој навистина да сме среќни што сме многу национални. Веслам говорам да сме среќни што сме многу национални и по национална основа различни и по верска основа. Затоа што различностите прават едно големо единство и војнина им посакувам на сите обединети, соединети, имаме и нови локални избори, најсреќно да ги пречекаме со тоа што би ја поддржале нашата заедница во понатамошните проекти за влез во Европската унија и НАТО. И секој граѓанин, а поготоа во средините каде што има повеќе меша национален состав, можеме да служиме за пример како треба да се гради иднината врз заедничка основа и врз различна етничка основа. Господине Стефановски, вие бевте на студиски престој во соседна Република Србија и Војводина како член на оваа комисија. Ќе можете ли да ни кажете нешто повеќе на граѓаните, да им кажете за вашиот престој и какви се вашите впечатоци од таа посета? Вака, тоа, уште еднаш за тоа ќе кажеме дека ќе искористам довербата на Институтот за развој на заедниците и на мојата матична комисија, поддржана со заедничка соработка со Организацијата за безбедност и соработка ОПСЕ, со седиште во Скопје. Јас, како представник од македонската националност, бев поканет на тој студиски престој во Србија неколку денови. А целта на таа посета беше размена на искуства помеѓу Советите за меѓуетнички односи тамо постат. Не се комисии, Совети за меѓунационални односи. Така се дефинирани, значи тој е во Србија еден таков модел применет како кај нас комисии за национални односи, за меѓуетнички национални односи, таму е Совет за меѓунационални односи. Е сега, ние тамо да ги запознам дека може би имате некој добар модел, тој Совет ги избира членовите на таа комисија, во тој Совет ги избира членовите, меѓутоа во
поглед на, наравно, правноста на состава на комисиите таму, ние можем да речеме да се пофалам во Македонија, поготово во обштините каде што постојат овие комисии, предначиме во тој поглед. Понапред сме, многу сме понапред. Имаме, ви кажа, затоа што имаме програма ни е наша изготвена, имаме статут како комисија, разбирате, се усовршуваме, имаме помош од институтот, имаме помош од ОПСЕ, имаме помош од самата општина, градоначалникот ни стои на располагање, општината ни стои, секретарот ни стои, мислам, треба само да се работи во тој поглед. Е сега, чувството е поинако тамо кој ќе се појди, навистина тоа, та размена на искуство многу ќе ни допринесе во понатамошната работа на и ангажирање. Има доста позитивни работи тие, меѓутоа сепак заклучивме дека се нови. Тие не одам неднакво застапане, сега да кажам во Врбас, во Врбас имат повеќе од 200 македонски семејства, направивме анкета ние со една македонка и повеќе од 200 со градоначалникот исто така, има повеќе од 200 македонски семејства, меѓутоа ни еден македонец немаше во тој национален совет, каде што ќе се решат одредени национални прашања. Е сега, кога го постави прашањето на градоначалникот на Врбас, навистина тогаш, мислам, ние треба да го надживеме тоа дека и ние една не можем, ќе немаме потреба да постојат такви комисии кои ќе служат за ете така, за изедначување на националните односи, на заедниците тие работи, ама тоа би требало со тек на време да се надмини. Дали се разбираме? Тоа треба да го доживеме, онај стадиум што изборот во Америка го покажа за председател, тоа кој ќе доди кај нас, тогаш нема да се разликуваме, не ти си албанец, ти си турчин, ти си македонец, да стане ќе кажеме дека сме ние сите државјани на Република Македонија, независно според националната основа, сите на кој ќе ги уживаме правата, сите на кој ќе се трудиме за развојот и инфраструктурата на нашата општина и така натаму и така натаму. Кај нив тоа скоро е надминато, меѓутоа пак за сега неправилната застапеност онака за сега. Во тој поглед инаку ни им предадовме повеќе наши искуства, тие навистина ќе прифатат дел од нашите искуства во работата и целта беше на таа студиска посета чисто да размениме искуства. Бевме воодушевени од посетата во Суботица, бевме воодушевени од посетата во Нови Сад, имаме доста од Македонија во Нови Сад, извој водина, мислам, од колонизацијата, луѓе заминати таму. Единствено се фалија со свој бизнес и работи, многу помалку беа застапени во, мислам, се како програма се развива наново таму, мислам, се развива, се усовршува, може би, на поинаков модел ти им помага на различните заедници во локалната самоуправа. Али во секој случај сепак имаме блиски точки на соработка, сепак ќе соработуваме. Ете така, дури има ете институтот за развој на заедниците и ОПСЕ планираат и во други соседни држави да се направат членови од комисиите да направат една таква студиска посета. Мислам и добро што од негде имаме поддршка покрај општината, добро што од други места имаме поддршка да имаме некои стручни познавања како комисија, сепак мислам да бидеме обучени, да бидеме упатени повеќе во тие нови процеси што следуваат и треба многу брзо да се надминуваат, мислам. И затоа велам, среќен ќе бидам секогаш и секој граѓанин кој најмалце во иднина ќе мислим на тие етнички проблеми, на тие етнички засегања и така. Натаму едноставно да ја доживуваме државата Македонија како држава на сите граѓани. Тогаш сме надминале свет. Тогаш има успех државата. Или локалната средина живење, тогаш има успех. Кога ќе имаме вредни кадри, независно од која националност се. Вредни, обучени, школувани кадри, стручни кадри. Така ќе се горде една локална општина, поготово цела заедница македонска. Мислам, државата во целина. И така брзо ќе ги пребродиме препреките за влез во Европската Унија, НАТО и слично. Господин Дилак, што треба да направи уште во оваа комисија во нашата општина како мултиетничка во однос на еднаквата застапеност на заедниците во кои сфери тоа недостасува? Видете, јас на почетокот кажав, пак и можда не сакам да се повторам, општината, не само сите општини, и нашата општина, треба да се зафатат со, ако сака да ги разрешат овие сите проблеми, претежно во невработеността, па и во инфраструктурата, претежно во инфраструктурата која е директно одговорна на локалната самоуправа, треба повеќе
да нормално да отворат работни места. А тоа е најголем проблем не само во Кичево, него и пошироко, ни цела Македонија. Тоа се прави нормално со нови инвестиции, кои за жал сега за сега слабо ги имат во Община Кичево, али тука би требало Общината да превземе по-конкретни мерки. Зошто кажувам по-конкретни мерки? За да би стигнале тие странски инвестиции, што ги бараме сите, ипак требат Кичево, препорака до надлежните служби до Община Кичево, подхитно да се урбанизира таја индустријска зона во Община Кичево. Доколку би се урбанизирала таја индустријска зона во Община Кичево, тоа е еден као предусков за доаѓање на инвестиции кои се потенцијал и за разрешување на невработеността на претежно на етничките зеници. Јас би додал кон тоа, најмногу ќе им препорачам на граѓаните, поготово од сферата на образованието, просветните работници, бидејќи по вокација сум просветен работник, видите што едно чувствителен проблем има. Велиме дека децата се заштитени со посебен закон, со конвенцијата и работи. Основното и средното образование кај се веќе задолжително. И законот за основно и средно образование ги задолжува, значи задолжително е основно образование до себе, ше задолжително е основно образование. Чим државата го задолжува родител да го пушти ученикот на училиште, државата треба да му обезбеди ученици основни елементарни предуслови се тие. Е сега, што се случува се? Ние јас, децата се чувствуваат сега поделени, не велам од ромската. Овој пат смогнавме сили, ајде тие што се ромите со социјално ни примање да им се обезбедат бесплатни учебници. Разбирате се, има една рефлексија кај македонци, кај туристи, така, па зошто само нив, зошто нас не? Во право се децата, не велам, тука веќе државата ги дели по етничка основа или по социјална, не. Законот дал еднакви можности сите да се школуваат, ги задолжило учениците во основно во средно училиште, е сега не може да обезбеди државата учебници. Подитно и секако мислам треба учебниците да се обезбедат, бидејќи на тој начин се раслојуваат, обезправени се децата. Нема милост кон заедницата, разбирате, малце подвоено се чувствува, повредени се нивните семени чувства, нивните национални чувства, секој се префрла на таа основа, зошто тие не, зошто ви не. Или ќе биде име една мајка за сите деца, или нема ни мајка, ни маќа. Во тој поглед, тука треба, верувам дека од годината владата вети дека за сите ученици ќе има бесплатни ученици, бесплатно. Ако се стори тоа, тоа е еден од моделите. И секогаш да се обрне внимание во вакви мултетнички средини, образованието темел и жариштот од каде што може да произлезат национални судири или од каде што може да произлезат правилни патокази за нашата млада генерација. Зависи како ќе ги насочиме, во која насока мислам. Секојаш погрешно ќе ги насочим ако ни с просветните работници дефилира онај партиски предодреден дух, набој, политички. Мислам, воопшто не сме да се мешат таквите работи, поготово во средното образование, таму се повозрасна популацијата на учениците и таму многу лесно може некој да дојде до политички поени со младите, да ги заведи тие работи. Велам секому нека му е страм ако во политиката се послужи со образованието, со учениците, тоа ако го злоупотреби, тоа навистина за секаква осуда е тоа, за секаква осуда. И такви представки ако негде има, а мислам ако има, ако веќе има такви нарушувања негде, ние слободно ги молим и просветните работници, родителите по национална основа некој ако навистина заработува на децата, слободно нека даде представка до комисијата, ако треба најчесто ќе се збереме и ќе разрешуваме по таков проблем. Не би сакале да има, меѓутоа им препорачуваме наискрено нека мислат сите како деца своји, не да мислат како деца од различна национална припадност. Тоа е професијата наша, да ги негуваме културните вредности преку образованието, преку културата, преку родителите и така да го јакнеме единството. Бидејќи сме на самиот крај на вечерашната емисија, јас сакам да им кажете на граѓаните на Општина Кичево, каде можат да ја најдат оваа комисија? Те пред да завршиме, јас на крајот би сакал да ги со кратки црти да ги запознам граѓаните, тоест етничките заедници за правата.
Граѓаните имаат право да бидат информирани за работата на комисијата за етничките заедници. Тоа е под прво и главно и основно. Потоа сите граѓани, т.е. етнички заедници, имаат право да бидат почитувани на етничкиот идентитет. Сите етнички заедници имаат право да се образуваат на својот национален мајчин јазик. Сите етнички заедници имаат право на употреба на символите и знамената кои го изразуваат идентитетот на одредена етничка заедница и така на така. А на крајот и на крајот би сакал да ги повикам сите граѓани на општина Кичево, независно на која заедница им припаѓаат, доколку сметаат дека се загрозени нивните права, независно од актуелноста на проблемот, по писмен пат да се обратат до Комисијата за односи меѓу заедниците при општина Кичево. Значи, вие се заседавате во општина Кичево? Да, да. Значи, сите оние граѓани што има некаква представка до вас, да ја побарат во општина Кичево? Да. Вака, за сега е канцеларијата во општина Кичево. Ние еве на... Да, ама ние своја собствена канцеларија. Своја немам. Ние користиме канцеларијата во општина Кичево. Во општината Кичево. Таму и заседаваме. Е, сега при еден неврзан разговор со... Во една мисија со представниците од ОПСЕ, лично како член на комисија, тоа беше сега скоро, мислам дека ќе ни издржат во пресред, стоа на располагање да се достават барања за една просторија, посебно можеме да имаме, во колку тие финансираат, да финансираат, и ако таква просторија добиеме, ќе ги известиме граѓаните дека имаме и посебна просторија во секој време кај што ќе има човек, ќе ги прими, ќе стори, мислам тоа доста е незавиднино. Мислам смело тек на преговори, во колку представниците од ОПСЕ и од Институтот за развој на земјиците од ТЕТО, мислам, изразат желба да финансираат една таква канцеларија, би прифатиле зашто да не. Зашто не, тоа е добро. А за сега, секако во општината, како што рече председател, мислам, нека си достат писмена представка, ќе си препрате на таа добро. Пред да завршеме, ако может, ипак, на крајот, голема за благодарност до Институтот за развој на земјиците, при соработка со ОПСЕ од ТЕТО-во, ја и мислам дека е оваа емисија финансирана од Институтот за развој на земјиците од ТЕТО. Мојот колега спомна за изработка на овај прилачник, пак повторно ја као председател на оваа комисија, еве, пред камерите, да го истакнам, голема за благодарност до овај институт од ТЕТО за изработка на овај прилачник кој нас као комисија многу ни помогна. Фала многу. Благодарам. Ви благодарам и на вас што бевте гости во студијата на телевизија Боем и уште еднаш ги посетивме граѓаните на општина Кичево дека има комисија која работи за односи со заедниците. До некоја наша средба со некои нови активности, довидување. Благодарам. Ги повикувам и граѓаните на соработки и вас на соработки. Благодарам.